самата представа и таму имам некаква своја осаменост, каде што можам да влезам од реалниот свет, да влезам во светот на фантазијата. Така и се разбира моментот на играње на представите. Веќе да сте подготвени за Вечната куќа? Да. Епа, вечерва е Вечната куќа, представата со која што свечено беше отворен театарот, текст на Јордан Плевнеш, режија на Дејан Пројковски. Играме негде околу, ако не се лажам, 70 на луѓе во театарот, од студенти кои што се на почеток на студиите, до еве постара генерација како што сум јас. И во тој, како да речем, вриеш кој што се случува на Вечната куќа, трае 4 сати, учествува исто така и публиката со своето внимание и концентрација и целосна поддршка на актерскиот и техничкиот ансамбл кој што е од другата страна на рампата. Вечната куќа е метафора за Македонија, метафора за нешто што е трошно, нешто што некогаш било, повеќе не, но кое што повторно се гради и повторно се гради и повторно во разни облици и видови, за на крајот повторно да дојдеме до театарот како како вечна куќа на вечните соништа и заедно некако да го изградиме, да ја изградиме и да ја вселиме таа куќа во која што сите уживаме, токму за тоа и е оваа представа. Јас го играм Дервишот, Абдурахман Ѓулбаба, тоа е еден, еден лик, кој што е лик сенище, лик кој што доаѓа да си, да си ги бара правата врз оваа куќа, бидејќи на ова место, некогаш во 1490 година било изградено Дервишко теке. Па подоцна ќе биде изградена не знам каква куќа, па подоцна не знам што, но јас сум тој кој што си ги бара своите права да добие дел од куќата, бидејќи на ова место било изградено Дервишко теке и токму на ова место било одиграна, било одигран првиот голем танц, танцот на розите, е една од најубавите дервишки игри и заедно со моите млади колеги го играме тој танц кој што некогаш бил одигран на балконот, на чардакот на дервишкото теке, а сега во новата зграда на Македонскиот народен театар. И е тоа еден за мене многу возбудлив дел и возбудлива сцена која што ме прави среќен секогаш кога ќе дојде представата и кога излегувам на сцена да ја одиграм.